Сѐ уште е празно местото во село Дабиле, каде пред пет месеци стоеше урбаната опрема. Неколку дрвца и цвеќиња кои што беа посадени се зачувани, но наоколу е полно со најразличен отпад. Граѓаните велат дека децата му се радувале на ова катче бидејќи имало и лулашки, но според кажувањата на жителите, дрвените клупи и масата кои биле изработени од отпадни палети ги изгорел жител од селото. Тие изгореа, има таквиа луѓе тука. Тие не се многу, може се пет души и тие прават белјата. А тоа другото стоа тука што е направено. А тие имаше клупички, столове, фанали, изгорели нив. Единствено дрвцата се останети и кај маркетот Хоризонт, на малиот простор што се уредуваше со цвеќиња и декоративни елементи. Од целиот проект нема сочувано речиси ништо. Еден граѓанин се јавил во Систем 48 да реагира на поголемиот отпад оставен кај дрвцата, пошто реагирала екипа и го отстранила. Инаку овој простор се уредуваше од Еколошкото друштво Планетум по повод Денот на дрвото во декември минатата година.